Мијатовиќ заедно со Шеховиќ, Чапин и Синовец е петорката на МЗТ, на домакинот. Караџовски и Костовски на бековската линија. Џекиќ, кој што Куманово уште долго ќе го слави по оној кош во Градски парк, Мандиќ и Луковиќ се останатите тројца во екипата на гости, во рамките на првата петорка на гостинската екипа, а првите поени на овој меч ги постигнува Синовец. Неговото доаѓање и, се разбира, доаѓањето на Пипан ги разбуди кошаркарите на МЗТ Скопје Аеродром. За два оди Чапин, непрецизен е, но на истекот на нападот најприсебен во скокот Синовец. Обида Чапин. Грми во Скопје, во Куманово можеме да замислиме каков пекол ги чека аеродромци. Мора дома да победуваат. За три Синовец е прецизен, ева првата тројка и за МЗТ Скопје. Ако фаворитот сака да ја оправда улогата што ја има, ќе мора негова тројка. 6 поени за Куманово, 7-6. Самарџиски во дуелот на двајцата највисоки центри во нашиот шампионат е прецизен во својот прв обид. Џекиќ нема шут за три, одлично избега од Мијатовиќ. Џекиќ оди до крај, нема фаул. Освојува топка домашните, оди Чапин. Шеховиќ, нема простор за контра. Синовец, Синовец, отворен, односно не е Синовец. Да, Синовец. Отворен пат, прецизен, трет пат. Симоновски на него, влезе од клупата, незагреан е, но и Мандиќ не покажа ништо во овие први минути, вовед на прва половина од првиот период. Сега губи топка, контра 3 на 2, Симоновски веднаш се крева за три. Тргна МЗТ Скопје, ако влезе во ритам, ќе биде ова сличен меч како на највисока победа сезонава во нашиот шампионат за центарот на Куманово, Синовец. 9 поени до сега постигна. Симоновски, 2 од 2. 6 поени за 30-ина секунди. Марко Симоновски. Костовски. 18-8, прва двоцифрена позитива. Мандиќ се извлекува, Мандиќ преку човек непрецизен, но ќе потсетиме, Куманово губеше 22 во Скопје, во Градски парк, стигна до победа. Симоновски веднаш до три, сега непрецизен, исфорсиран шут, меѓутоа нов офанзивен скок за МЗТ. Ова е проблем за Куманово. Деконцентрирани во бокс-аутот и не можат да го спречат противникот, кој што од втора шанса казнува со атракција. 20 спрема 10. Но веднаш контра сам. Се излекува Синовец, добива топка, 11 поени, половината од овие на МЗТ во овие 7 минути и неколку секунди. Самарџиски оди на Луковиќ, Самарџиски 4 поени во директен дуел, 1 на 1 со Чапин. Симоновски се отвора. Одлично додавање за Самарџиски, кој што оди на 2 плюс 1. Шести поен за центарот на Аеродромци, Симоновски. Се отвора и добива топка Синовец. Вади за Лучиќ, Лучиќ за два, прецизен е. Ја развлекува одбраната на Куманово, Јаневски не може во ваков дуел да го чува Лучиќ. Лучиќ, Николовски, добра рака, прецизен. Ова е негова позиција. Кире Николовски во неговиот прв обид за три, споменав дека има добра рака, не внимаваше до крај. Премногу долго трае ова изведување, под закана од 5 секунди, Цветковиќ сега украде топка, фурија, МЗТ, четворица беа во контра. Костовски во оваква форма, наесен ќе играме европско во Хрватска, во групата. Симоновски, и тој ни е потребен. Со ваква форма, со ваков шут. Осми поен, втора тројка. Костовски се обидува. Нема серија за него. Цветковиќ, погледнете колку се побрзи кошаркарите на МЗТ Скопје. Синовец казнува со тројка. Да не знае човек од каде да се чува. Од Урош Луковиќ. Потегот на мечот ќе беше ова. Синовец. Односно, простете, тоа е Шеховиќ со неговите први поени. Под импресии сѐ уште на она додавање од претходно. Шеховиќ за Самарџиски, два и трето и шанса за три поени од овој напад со слободното фрлање. Трето овакво додавање во рекетот на Куманово за кошаркарите на МЗТ Скопје. Не го искористи претходното слободно во ваква ситуација Предраг Самарџиски. Сега да, три поени. 50 спрема 30. Чапин. Ќе биде ова напад со еден шут. 7 секунди. Лучиќ се обидува за три, нема кош. Аврамовиќ или Самарџиски, два поена. 12 позитива за МЗТ Скопје Аеродром со 11-тиот поен на Предраг Самарџиски, 15 има Синовец на спротивната страна, по 12 најдобрите двајца во првото полувреме за Куманово, Костовски и Луковиќ, но Луковиќ направи четири лични и секој нареден негов фаул ќе значи елиминација од овој меч. Првиот напад во второто полувреме го има екипата на МЗТ Скопје Аеродром, која што води со 12 позитива во првиот финален натпревар во 23-тото македонско кошаркарско финале. Уште еднаш проблеми за кумановци, она што се провлекуваше низ целото прво полувреме, особено низ целиот прв период, офанзивниот скок на МЗТ Скопје. Три пати оди на Џекиќ, Шеховиќ вади за Лучиќ, нема шут за три, оди од поблиску Лучиќ и прецизен и елегантно. 56-42 за шест поени. Костовски. Костовски одлично проаѓа, но пресечена е оваа топка, ова негово додавање. Чапин, тројка во контра. 59-42 ја прави ли решавачката предност на овој натпревар екипата на МЗТ Скопје. Шеховиќ. Лучиќ. Лучиќ повторно од истата позиција, на истата страна од каде што претходно на идентичен начин го проби бедемот на кумановци уште еднаш. 60. Шеховиќ. Лучиќ. Самарџиски, Лучиќ. Нема кош. Од втора, Лучиќ. Прецизен. 65-48, Урош Лучиќ, 12 поени, третиот двоцифрен. Ова е разликата меѓу Куманово и МЗТ на овој натпревар. Шеховиќ сега сам, прецизен, 5-0, 68-48. Се враќа разликата на 20. Чапин за Симоновски. Лучиќ за два, нема кош. Синовец, отпадок, два, вкупно 19, 70-53. Синовец. Чапин. На оваа разлика, меѓутоа е константна во корист на МЗТ Скопје. Нема осцилации во играта на шампионот, казнува сега Мијатовиќ. Негова е оваа трета четвртина со два Синовец. Прецизен. 21 поен. 70. Синовец. Шеховиќ. Синовец. Синовец во дуел со Мандиќ, излече шут, непрецизен е, но најголемата болка на овој натпревар за Куманово, затворањето на својот рекет. Ќе им се удри ли од глава тоа? Да, тројка на Шеховиќ. Костовски. Иран преку човек, без позиција. Чапин. Синовец. Синовец, две тројки за МЗТ во низа. Шеховиќ и Синовец, 24 поени за Стефан. Има многу време МЗТ Скопје да игра мирно на овој меч. Синовец, самарџиски казнува за невниманието на кумановци. Стефан Синовец обезбедува лесни поени за Предраг Самарџиски. 5-6. Синовец. Синовец уште еднаш. Самарџиски! Чекори. Шеховиќ. Шеховиќ се излекува за три поени, прецизен е и го решава овој натпревар. Ќе биде ова 1:0 за МЗТ Скопје. Ќе биде ова прва победа во четвртото финале, едно по друго за Аеродромци. Ќе биде ова триумф со кој што многу полесно ќе патуваат во Куманово, каде што се единствените што оваа сезона си заминаа со полн плен. Јасно им е на сите во Спортскиот центар Јане Сандански дека е ова 1:0. 25 поени Синовец, 15 Самарџиски, 11 Шеховиќ, 10 Лучиќ. 91-79. 13, 94, простете, 79 со оваа тројка. Значи 13 за Лучиќ. На спротивната страна 20 поени Костовски, 15 Луковиќ, 13 Караџовски. Нема 16 за него. Крај на мечот. 1-0 во 23-тото финале за МЗТ Скопје Аеродром. Аеродромци ја бранат тројната круна. Куманово по втор пат е во финалињата на македонската кошарка. Тоа би било практично и сѐ од овој пренос, почитувани гледачи. Следете не и в недела со вториот натпревар меѓу Куманово сега како домаќин и МЗТ Скопје Аеродром во 23-тото македонско кошаркарско финале. Ви благодариме за вниманието, еве го и скорот по четвртини, убедлива и заслужена победа на крајот за Аеродромци во Јане Сандански. Пријатно.